Алина Бескровна живее во станбениот комплекс град над Спекињата во Киев, Украина. Таа вели дека е удобно, освен кога се случуваат огромни прекини на струја. Ја навреќам на 12-тиот поверх, се живеам пешка и спуштајќи се од 12. Живеам на 12-ти кат. Лифтовите не работат. Исто така е невозможно да се подготви храна. Шпоретот е електричен. Рекордната топлина и постојаното руско гранатирање на енергетската инфраструктура го направија јули исклучително тежок за украинците. Секојдневно се случуваат прекини на струја, но многумина овде стравуваат дека најлошото ќе дојде взима. Ми готовимося до дуже складної зими. Се подготвуваме за многу тешка зима. Руските напади речиси ги уништија нашите енергетски управувачки способности. Значи во зима може да нема струја од 16 до 18 часа на ден. За повеќекатните станбени згради тоа значи целосна катастрофа. Пумпите кои испорачуваат вода и топлина зависат од електрична енергија. Предбања инверторів и акумуляторів. Жителите во нашата зграда купија генератори и батерии. Овие батерии ќе ни обезбедат 4 часа работа без струја. Како и во многу градови широм светот кои се ориентираат кон обновливите извори на енергија, Киев ги поддржува жителите кои сакаат да ги направат своите домови повеќе енергетски независни. Во Киев постои програма што ја нарекуваме 70 за 30. Придонесот на жителите е 30% од вкупните трошоци на проектот, а градот дава уште 70%. Станислав Донцов, одговорен за друга зграда во Киев, учествуваше во оваа програма и доби финанси за соларни панели поставени на покривот на зградата. Зараз монтуваме другу чергу. Ова е втора фаза од нашата соларна централа. 36 панели ќе ни помогле да заштедиме за сметките за струја. Исто така имаме алтернативен извор за напојување на пумпи за вода, осветлување на подрумот и видеонадзор. Првиот дел од соларната централа жителите го купија и поставија минатата година. Така и без струја имаат и топлина, вода и интернет. Прямо зараз у нас споживање 2,8 кВт. Во моментов има снабдување од 2,8 киловати, а сонцето дава 2,6. Разликата од 320 вати ја земаме од нашите батерии. Значи сега сме независни и не преземаме ништо од општата мрежа. Во Киев има околу 18.000 станбени згради. Само 400 ги прават зимските подготовки, но Петренко вели дека бројката расте.